98 прекршоци биле констатирани при редовната полициска контрола на возачи спроведена вчера, од нив најмногу во општина Штип. Имено во текот на вчерашниот ден, недела 16 мај 2021 година, на подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип, полициски службеници спроведоа акциска контрола на возачи кои управуваат возила со брзина поголема од пропишаната. За време на контролата биле констатирани 98 прекршоци, од кои 31 на подрачјето на општина Штип, 15 во Кочани, 3 во Пробиштип, 18 во Виница, 8 во Делчево, 10 во Берово и 13 во Свети Николе. На сите возачи им биле изречени соодветни санкции. Санкционирани биле и 15 возачи за управување возило без возачка дозвола, 2 за нерегистрирани возила, 2 за некористење на сигурносен појас и 4 казни напишале службениците за непрописно паркирање.